Во понеделникот во Велес, во хотелот Монтенегро, во Организација на велосипедската федерација на Македонија, беа прогласени неуспешните во велосипедизам за 2012 година во поединечна и во екипна конкуренција. Беа прогласени најдобрите тројца од секоја категорија, и тоа во сениорска, јуниорска, кадетска, мастер и женска конкуренција. Титулата шампион на Македонија во сениорска конкуренција по шести пат едно по друго, 10-ти во кариерата, му припадна на Јоже Јованов, велосипедист од Електрика Кочани. На второто место се пласираа Зоран Ристевски, а на третото Ивица Давидовски и двајцата од Вело М Куманово.